Nagledačite, akcionite filmske sceni su automobili. Sve koga še im izgledat strašno i opasno. No to je film. Tamo rabatat kaskaderi, sve upotrebuvat filmske trikovi, sve je bezbedno i nikoj ne je pogled. Животот не е филм. Во сообраќајот нема филмски трикови. И затоа, почитувај ги сообраќајните правила. Однесувај се совесно. Почитувај ги сообраќајните правила. За ваша и наша безбедност.